Општинската организација на Црвен крст од Велес организира традиционална летна крводарителска акција, која ќе се одржи на 13 и 14 август 2020 година, четврток и петок, со почеток од 7 часот и 30 минути до 14 часот и 30 минути во просториите на Ликовниот салон во Велес. Се повикуваат сите крводарители кои сакаат да учествуваат на истата да дојдат и да дадат голем придонес за здравјето на населението. На крводарителската акција ќе се применуваат сите стандарди и процедури согласно состојбата во која што се наоѓаме. Крводарителството не е поврзано со COVID-19 и е сосема безбедно. Биди хуман, дарувај крв, спаси нечиј живот, стои во соопштението на Црвениот крст. Дарувањето на крв е доброволно, анонимно и бесплатно. Крводарител може да биде секоја здрава личност од 8 до 65 години. Жените може да даруваат крв на секои 4 месеци, додека мажите на секои 3. Дарувањето крв не е болно, но создава навика и не му штети на организмот. Пред секое дарување се врши лекарски преглед. Дарувањето крв е корисно со тоа што ќе го проверите вашето здравје. На крводарителите, како почитувани членови во општеството, Црвениот крст им доделува признанија. Со 10 дарувања на крв, секој крводарител е ослободен од плаќање на сите видови болничка партиципација.